Во Детскиот културен центар Карпош и оваа година се одржа традиционалната манифестација посветена на предучилишните установи, а во чест на градот Скопје, „Го градам мојот град 2018“. Оваа манифестација има за цел да ги истакне детските творечки способности, детската креативност, а воедно и поопширно да ги запознае децата со денот 13 ноември и неговото значење за градот во кој живеат. На манифестацијата учествуваат деца од 20 градинки од Скопје. Секоја градинка ја претставуваше екипа од пет деца, а објектот кој беше изграден е по нивен избор, како и градежниот материјал, како коцки, цртежи, природни материјали, како лисја, дрвца и слично. Тоа е манифестација која има за цел да ги развие креативните и творечки способности на нашите најмали и најмили, децата од предучилишните установи. Горди сме што оваа година имаше голем одзив на оваа наша манифестација, каде што децата заедно со своите воспитувачи дојдоа во нашата институција и го градеа својот град. Употребија, како што гледате, најразлични материјали, од природни материјали, дрвца, стапчиња, кокос, каменчиња, лисја и други материјали, градежни, како што тие ги нарекуваат, тоа се дрвени пластични коцки. Среќни сме и задоволни од нивните дела, кои што ги направија, од нивните уметнички дела и се надеваме дека оваа манифестација традиционално ќе си продолжи да се реализира и во наредните години. Градинките чии што дечиња се учесници на оваа традиционална манифестација добија и символични подароци во чест на благодарност за соработката од Детскиот културен центар Карпош.